Dobro večer. Verski praznik Sveti Sava je državan praznik na Srbija, nacionalan praznik na Srbite vo regionov i секаде на светот секако. Во Македонија покрај неработен ден Србите чествуваат и со многу пиетет. Ова секако не е непосредниот повод за интервју со Иван Стојилковиќ, пратеник и председател на Демократската партија на Србите во Македонија. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Честит благодарам празник. За поканата, ви благодарам. Непоследно пред емисијава баш отворив нешто по интернет, Википедија. Уште фигурираат Србите во Македонија како малцинство? Стои дека сте председател на една политичка партија на српското малцинство. Не реагирате во... или ви годи така? Добро, не, во начало, значи, вие како новинар ја знаете висиската формулација за положбата на Србите категорија во Република Македонија. Ние сме уставна категорија во преамбула на Уставот на Република Македонија и се водиме како дел од српскиот народ што живе во Република Македонија. Сме имали неколку исправки до редакцијата на Википедија. Дури морам да кажам дека доскоро за председател на оваа партија се водеше Драгиша Милити, така да споро работат, меѓутоа мислам дека со време ќе може да дојде до фузионирање. Може прогнозираат нешто уредништвото на Википедија или? Па може би знаат нешто што ние не знаеме, или може би они подобро од нас ги познаваат реалните состави кога станува збор за српското. Имаме сосема малку време, 26-7 минути во оваа емисија. Свети Сава, го одбележавте на вистина годинава, мислам посебно поради високите гости што дојдоа од Србија, председателката на Српското собрание и председателот на Република Српска, господинот Додик. На Додик посебно ме интересира. Вие лично му обезбедивте висока позиција. Овде беше пречекан, нормално, неофицијално, но сепак со почести беше примен од председателот на Република Македонија. Нема да забележат луѓето од Федерацијата? Вака, значи, Милорад Додик е председател на Република Српска кој победи во првиот круг на председателски избори, е доволно значајна политичка фигура во регионот да на него не му треба Иван Стојилковиќ. Меѓутоа, зошто во регионот, да ме поправите, он е значајна фигура во Република Српска? Па Република Српска по согласно Дейтонскиот договор има меѓународен субјективитет. Таа е една членка на Федерацијата Босна и Херцеговина, така да тој аспект не гледам зашто така со омаловажување би се гледало неговата политичка положба. Не, јас не помислив на тоа, лошо ме разбравте, но сепак Иван Стојилковиќ е заслужен што на Милорад Додик сепак во Македонија му се обезбеди како на представник на цела држава, што се вели, нели? Милорад Додик за се што му се случува во неговата политичка кариера и за приемот во Македонија е заслужен пред се самиот заради политиката што ја води. Води една исправна, рационална политика која во себе ги обединува двата крајни стремежа на српскиот народ, а тоа се држење корак со современиот и модерен свет од една страна, од друга страна чврста борба за сочување на националниот, духовниот и културниот идентитет на Србите и сочување на Република Српска во незиниот субјективитет согласно Дейтонскиот мировен договор. Так. И уште многу битна работа. Станува збор за политичар кој на последните председателски избори во Република Српска убедливо победи и станува збор за политичар што 70% во овој момент има рейтинг во населението на Република Српска. И уште една работа. Тоа, бидејќи па и стандардот на луѓето во Република Српска е далеку по-висок од колку на ниво на Босанската Федерација. Па станува збор, значи, за членка на Босанската Федерација, која е далеку пред другите два ентитета. Значи, станува збор за модерна, значи, творевина, која бележи значени резултати и на економски и на политички план. Да ја подсетам дека председателот на Република Српска пред неколку дена беше примен во Израел на највисоко ниво. А еве да ја вратиме уште едно 2-3 месеци наназад. Хрватскиот председател, значи редовно кога ќе оди во Сарајево, на враќањето оди во Бања Лука се средна со Милорад Додик. Значи станува збор за една личност која навистина ужива углед и секој оној кој говори за регионална соработка и стабилност треба да ја уважува реално. Немаше ништо малициозно во моето прашање, можеби малку погрешно ме разбравте, но во ред е, ви благодарам за одговорот. Сакам една аналогија да извлечеме. Значи овде за Свети Сава во Македонија беше поканет од ваша страна, претпоставувам, и дојде и председателката на Народното собрание на Република Србија. Пред некој ден кога почне одбележувањето, може би аналогијава не е логична и соодветна, но очекувам ваш коментар. Градоначалникот на Тирана постави камен темелник на новиот плоштад Скендербег, што ќе се гради овде. Може ли тука да се извлече некоја паралела? Државниците од други земји, како мост преку деловите на народите што живеат во Македонија, не ли е тоа некоја преголема присутност и некако мешање во
во внатрешните работи, да речам условно во наводници на Република Македонија. За какво мешање во внатрешните работи на Република Македонија станува збор кога станува збор за човек кој во интервјуата што ги даде за македонските медиуми даде исклучително пријателски изјави и за Република Македонија и за главните проблеми со кои се соочува Република Македонија. Така да паралелата може би на прв поглед ви изгледа логичка, меѓутоа ви изгледа од друг поглед па е неодржава. Станува збор за човекот, значи станува збор за Милорад Додик кој вака најискрено и даде изјави кажа. За претседателката на Српското собрание. И за неа ќе кажам. Станува збор за човек кој чувствува искрени емоции кон Македонија и македонскиот народ од причина што добар дел од животот го провел во Македонија. Така да тој аспект тоа не треба да се запоставува. Кога станува збор за посети на високи делегации од Република Србија, од Република Српска, на националниот и државниот празник на Србите во Република Македонија, кои дојда, значи на моја лична покана, значи и едниот и другиот, станува збор значи за почитување пред се кон она што ние го работиме во Република Македонија од една страна и од друга страна представува почит и кон Република Македонија. Кога велам почит за кон Република Македонија, мислам на она што го каже и председателот на Република Српска. Посебна почит до раководството на Република Македонија што на адекватен начин ги третира припадниците на Српската заедница во Република Македонија. Не може да зборуваме за никаква политичка, условно да речем, историска резултанта меѓу, не знам, голема Албанија и голема Србија и пресекот тука некаде па, во Македонија. Мислам, вие како новинар сте сериозен, значи поприлично и доста добар аналитичар сте, вака како јас ве лично познам, така да таа паралела е неодржива од аспект што самиот меѓународен положај на Република Србија, на Република Српска и воопшто таа се уште меѓународна позиција која ја држи во одредена стигма, го држи во одредена стигма целокупниот српски народ, значи не може, не дозволува да се издече никаква паралела кога станува збор за припадниците на албанскиот народ. Така, председателот на Радикалната партија на Србите во Македонија не учествуваше на одбележувањето на Свети Сава, не го видовме некаде по медиумите, по екраните. Искрен да бидам, овај не можам да разберам зошто не присуствуваше. Инаку лично го поканив, лично му дадов покана, дури му и обезбедив место во ВИП ложата покрај председателот на Република Српска и председателот на Српското собрание. Зошто не даде? Мислам дека ни самиот не знае да ви даде одговор. Кој учествувањето на Свети Сава, вашата партија политичка или одбор на Србите во Македонија? Од моментот на донесувањето значи, на законот за државни и национални празници во Република Македонија, значи за секој национален празник кога станува збор за припадниците на помалите заедници во Република Македонија, владата формира организационен одбор и владата е покровител на за одбележувањето на празниците на сите национални заедници во Република Македонија. Така да од тој аспект значи организационниот одбор го раководеше заменикот на министер за култура Драган Неделковиќ. А во него учествуваат представници на скоро сите, односно на повеќето невладени организации на Србите во Република Македонија. Така да тој аспект. Ја пак може би јас погрешно. Јас само превзедов значи улога како човек кој во овој момент значи е дел од парламентарното мнозинство и како човек кој ужива сериозно внимание и на српската и на меѓународната јавност и кој гаи лични пријателски врски со председателот на Република Српска да ги повикам да дојдат заеднички да го одбележиме националниот ден на Србите во Република Македонија. Со својот авторитет да повика 20 високи гости и представници на да. Република Србија. Да, и на моја голема среќа и едниот и другиот на прва што се вика покана дадоа потврдено. Јас дури патував лично во Бања Лука кај председателот на Република Српска што се вели на раце да му ја предадам поканата, бе примен со највисоки почести. Од буџетот побарае пари за одбележување ДУИ, дел од структурите политички на ДУИ, побарае барем вака во јавноста и на пресконференција дека ќе се обрата до владата, побарат пари за чествување на 100 годишнината на албанската држава и на албанското знаме. Вие побаравте нешто плюс пари за чествувањето на Свети Сава или тоа е во рамките на тие годишни програми? Значи, државата кога донесува празник за државни и национални празници, она е одговорна и за финансирање, за начинот на финансирање како тие празници секоја национална заедница ќе ги одбележи. Ова зашто прашувате, значи за 100 годишнината на албанската застава, тоа е надворот националниот дел на албанците во Република Македонија и претпоставувам дека за тоа треба да има посебно барање, посебен проект или веќе не знам што да се случи за да може од некој резервен фонд од некој фонд за да се вклучи да државата во одбележувањето на таква манифестација. Инаку
тоа барање со ова што ние работиме, значи апсолутно не треба и не смеја да се доведува никаква врска. Јас малку ја почнав емисијата овој пресинг со, условно да речам, национална или може вие да ме корегирате и да кажете националистичка обланда, може би ни с призмата на ова што сега ни се случува и поструга и палење знамиња и не знам рушење крстови и не знам комедија нешто во вечен и така натаму. Независно од овој мојавет, вашето присуство во српските медиуми е колку што јас успеам да, нели, подготвувајќи се за оваа емисија да забележаме пречесто, многу ве бараат од српските медиуми за интервјуа, за изјави по разни поводи, не толку за Македонија, колку за регионот и Косово. Многу често давате оценки на тоа ниво. Па претпоставам дека моите оценки овај досега предизвикале доста внимание и се покажале како точни. Луѓето се јавуваат, прашуваат. Јас сум тука да давам одговори на нивните прашања. Во делот тие регионални анализи, премолчивте, еве ке ве прерок, колку Срби има во Македонија? Не, вака, значи да го завршиме прашање, ќе одговорам и на тоа, мислам. Да го завршиме прашањето. Значи, станува збор за една работа која, условно кажено, овде кај морам да ја кажам. Имавме состанок пред два месеци во кабинетот на председателот, лидерството на Србите од регионот, и можам да ви кажам дека според успесите кои се постигнати во Република Македонија во однос на политичкото представување на Србите и на резултатите кои сме ги постигнати, условно кажано, јас имам најдобра оценка од скоро сите представници на регионалните српски лидери. Така да тој аспект, може би од отаму произлегува тој личен интерес и тој почит и при тоа присутство на државниот и националниот празник на такво високо ниво. Така, секако, нешто има некоја заслуга, но кажете ми, премолчевте за пописот, тој пропадна, и сега пак ја прашам како пред една година во Македонија има 20 или 35.000 или 200.000 Срби. По последниот попис во Република Македонија живеат 36.000 Срби, ние тој попис не го признавме. Согласно но тој попис што се случуваше, значи 2002 година и резултатите од ова што се случуваше, значи во минатата година со пописот, сериозно тврдевме тогаш, а ни се потврди на овој попис дека таа бројка не е реална и не е точна и дека станува збор за пописни махинации. Ќе ви наведам, имаме десетина примери, затоа што сега имаме и попишувачи во сите пописни комисии. Ќе ви набројам барем десетина населени места во Република Македонија каде бројноста од пред 20 години со ова од пред 10 години и ова бројноста денеска се разликуваат условно кажано на 100%. Ќе ви кажам, населено место Стрновац, општина Стара Нагоричане. Еден Србин по попис. 2002 година, сега сите Срби. Како е тоа возможно? Значи, некој воопшто не си ги сработа своите пописни активности како што треба пред десетина година. Што се случи, или подиректно да ја прашам, зошто Иван Стојковиќ, како пратеник во Собранијето, единствен представник на дел на Србскиот народ во Република Македонија и преседател на Демократската партија на Србите, го ја премолче таа дубарата со пописот, простете на изразот. Јас не ја премолчев. Значи, ниједна активност вржена со пописот, значи има стенографски белешки за дискусија за првата фаза во наносењето за законот и за втората фаза за наносењето на законот и ќе ја потсетам дека без оглед што сум дел од парламентарното мнозинство, јас гласав против законот за пописот. Така да мислам, не знам од каде влечете заклучок дека сум молчен за дубарата. Инаку, да ви кажам, кога станува збор за дубарата, ако веќе директно ме прашувате, најдиректно одговор. Дубарата требаше да се случи, меѓутоа пописот е прекинат да не се случи дубара. Јас ја ставив во наводници, вие ова терминот дубара ја ставате во наводници. Ја без наводници директно ви кажам. Значи, пописот е прекинат за да се спречат дубари, евентуалните дубари кои некој можеше или посакуваше да бидат направени. Македонија ќе има ли попис во догледно време? Моја политичка процена дека го барате вие, не го посакуваат Србите во Македонија? Мислам дека да, но нас се уште не држи влага добрата организација, значи од претходните парламентарни избори не држи влага добрата организација и добриот маркетички пристап од овој попис и мислам дека ние биле заинтересирани за пописот што побрзо да се одвива, меѓутоа тоа е желба, реалноста говори дека сето дека не се исправат евентуалните можни грешки кои би можела повторно да не доведат во ќорсокак, нема да се случи пописна операција. Ај малку да релаксираме, што се вели, малку прво политички, па потоа спортски. Демократската партија на Србите во Македонија е во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, Радикалната партија на Србите во Македонија, или како точно се вика, е во коалиција со СДСМ.
Србите во Македонија политички се добро распоредени, имаат секогаш можност да бидат после било кои избори во власта. Ова е, што се случи на овие избори, е мощно добро за припадниците на Српската заедница, затоа што конечно и припадниците на Српската заедница ќе може да направат разлика помеѓу едното политичко представување и помеѓу второто политичко представување. Добро е за партијата на Милетич што е, условно кажано, има коалициони партнери, па со нив во соработка со нив ќе види отприлике што може да очекува, на што може да се надева. Јас можам да кажам во името на партијата затоа што ние бевме коалициони партнери на време со Социјалдемократскиот сојуз, а сега сме со ВМРО ДПМНЕ, да кажам дека една од најдобрите одлуки за моето 9 годишно, значи управување со партијата било донесувањето на одлуката да стапиме во коалициони односи со ВМРО ДПМНЕ, тоа се покажало повеќе струко корисно за припадниците на Српската заедница во Република Македонија и ќе ви кажам и зошто. Затоа што ние долго време бевме изоставени од уставот на Република Македонија, бевме надвор од јавниот и политички живот во Република Македонија и ние немаме време веќе да губиме нити да импровизираме со положбата и со правата на Србите во Република Македонија. Туку треба да бидеме вклучени во институциите на системот и преку институции на системот да ги решаваме сите можни проблеми или сите можни варијанти на политичкото живење на Србите во Република Македонија. По секоја цена, после секој избори, да се коалицира со победничките партии. Па не, еве сега, не ме добро разбирате, затоа што еве сега има Драгиша Милетич, па на другата страна, па луѓето ќе прават разлика за кого ќе гласаат. Па, така, нема, јас колку што следам, нема некои стандарди во политиката, поготово со помалите партии, со партиите на центарот, и за тоа постојат да бидат во власта. И тоа не е нелегитимно, нели? Никога би ви кажал дека учествувам во политичкиот живот да бидам во опозиција, не е бил искрен никој вас, никој од представниците на Српската заедница во Република Македонија. Наша цел е да бидеме носители на јавното и политичко организирање на Србите во Република Македонија и колку год е можно да бидеме полиску до власта. Во ова или во она прилика. Инаку, да ве подсетам, да ви кажам многу, да направам разлика. Значи, ние сме исклучително задоволни од соработката со ВМРО ДПМНЕ и тоа е потврдено на највисоко можно ниво и од повисоки инстанции од Иван Стојлковиќ, председателот Милорад Додик, во својот говор кажа: се заблагодарам на македонската држава за односот и третманот на српското на српската заедница во Република Македонија. Тоа мислам дека и во овој пресници ја го кажавте малку повеќе од колку што е тоа потребно, бидејќи мислам дека бевте доволно јасни првиот пат кога го кажавте. Да се повтори не е на одмет луѓето чисто да запаметат. Некој да слушне така по. Да слушат луѓето. Да запамти. Да запамти. Некој од коалицијата. Се шегува малку, кажете ми со Милетич, со другата српска партија на Србите во Македонија. Имате ли допирни точки, некои линкови на соработка каде што, нели, без оглед на политичката, на партиската припадност, е важна националната припадност? Или немате контакти никакви? Па, не имаме клична комуникација. Јас се трудам од моја страна, јас инаку по природа вие добро познавате, значи исклучително комуникативен, значи со сите комуницирам, со него немам потреба и немам зошто да не комуницирам, ние комуницираме и разговараме. Сме разговарале досега многу пати. Она што сметам за јавноста дека треба да го знае дека сите договори кои сме ги постигле, јас и тој, значи, за одредени чекори што треба да ги преземе во 4 очи, ниту еден досега не испочитал. Така да, што еме, нека оди ни се изводери, ни изведа, јас и понатаму се отворен за соработка. Јас ќе си земам за слово да ќе го поканам председателот на таа партија, па што да не го прашам во пресинг? Да, не, напротив, напротив, како со мене, значи, како абсолютно слободно и отворен, значи, јас ви реков кога се договараме за интервјуто, че можете да ми ги поставите сите прашања во политичкиот и јавниот живот во Република Македонија. Ако не ве одговарам, тоа е веќе мој проблем. Што е тоа, Стојковиќ, што ги обединува, што ги разединува Србите во Македонија? Од тој аспект јас малку сакам да. Во Република Македонија ги да извлечам паралела. Да, еве сега ќе ви давам сосема прецизен одговор. Во Република Македонија Србите ги разединуваат најголемите македонски политички партии, не ги обединуваат. И затоа е нашето барање за гарантирани места уште пред неколку години. Значи Србите сами помеѓу себе да излезат на Мегдан и кај Српскиот електорат во Република Македонија да се борат за довера. Па кој победен изборите, нека повели да формира влада со најсилната македонска политичка партија. Ми спомнавте пред да влезете во студиото, се враќате практично од Белград. Да. Бевте на надпреварот финалниот, изгуби Србија во ракомет. Да. Второ место е сепак високо, прво во ватерпол. Ѓоковиќ е, нели, уште еднаш го освои. Добро е за Мелбурскиот турнир. Благодарам за прашањето. Да, повелете. Благодарам за прашањето. Како значи, поминавте со интересно прашање во Белград? Може интересно прашање од два аспекта. Значи, ќе ви одговорам и за најважката еуфорија.
во македонската јавност две години слушам приказки Иван Стојковиќ, Новак Ѓоковиќ и слични работи. Значи, јас ќе кажам дека финалето на Новак Ѓоковиќ, значи на Австралија Опен, го следев заедно со родителите на Ѓоковиќ во неговиот ресторан во Белград. Дури и по завршувањето на надпреварот, седевме заедно во ложата, значи, да го проследиме финалето на Европското првенство во ракомет. Така да, и тој е дел, значи, да го тргнеме од шпекулациите во македонската јавност, каде има Стојковиќ, со кого е, дали некој има нешто против некого и така натаму. Што се однесува до новијавачката еуфорија, тоа е сосема нормално и природно. Значи, станува збор за сериозни успеси на српските спортисти на сите полења и тоа е нормално да биде пропратено со соодветна и навивачка еуфорија, не само на трибините, туку и гледам и широм Србија, и успехот на нашата репрезентација македонска, гледам овде како Република Македонија беше пропратена на адекватен начин. Да го донесете Новак Ѓоковиќ во Македонија на одбележувањето на Свети Сава може би до година, тоа ќе биде поголем успех отколку председателот на Србија да се го донеле, нели Борисов Тадич? Не, Новак Ѓоковиќ е, видите, Новак Ѓоковиќ е национално богатство на Србија и на Србите воопшто. Така да кон него имаме, јас лично, значи, додека сум тоа не се сомнен, на ово место, значи тако квалитети и светско национално богатство, без оглед на која нација припаѓа. Значи, тоа е национално богатство на Србите воопшто и ние кон него се насуваме како национално богатство на сите Срби, било каде да живеат во цели во светот. Вранишковски пак го затворија? Па еве, гледаме судска поставка. Ние се очекуваме дека судската поставка ќе заврши на тој начин што ќе му биде допуштено да се брани ослобода. Ние ги потикрувавме двете страни и мислам дека сме на добар пат. Дел од проблемите што се однесува до спорот со црквите да го изведеме на прав пат. Добро сте упатени во ова. Има ли шанси српската официјалната српска црковна политика конечно да разбере, простете ми на терминот, дека Македонија има потреба од своја самостојна Српската, зборувате за српска официјална политика, мислам, мислите на Српската православна црква. Српската официјална политика има сосема реален став. Српската официјална црковна политика, мислам на СПЦ. Српската официјална црковна политика се надева, јас се лично се надевам и лично имам влијание и го користам своето влијание таму да го искористам пред се за релаксирање на. Да, но подржувајќи од ваша страна политиката на Вранишковски и неговите потези, нели е тоа контрадикторно малку? Не е контрадикторно воопшто. Не станува, како може да биде контрадикторност ако бидете верник на црквата на сопствената нација? Во последниот извештај за положбата на Србите во регионов, нема баш многу полни констатации. Станува збор за извештај на напредниот клуб. Так. Напредниот клуб е невладина организација, чисто председател, инаку познат историчар, морам да кажам, мој личен советник во политичкиот живот, шеф на повеќе председатели на влади во Србија. Генерално е прашањето, уште една минута има, што е проблемот со статусот на Србите надвор од Србија. Па станува спор во Република Македонија, значи има сериозни проблеми, сега ќе ви како сакате ќе ви ги набројам. Значи, минатата година беше година која беше многу проблематична за Србите во регионот. Значи, Уставниот суд во Хрватска ја укина една одредба од изборниот закон, ги наруши правата на Србите кога станува збор за гарантираните места. Во Хрватска ја укинато еден медиум на српски јазик, во Црна Гора знаете проблемот со српскиот јазик дека е повеќе присутен. Тој медиум на српски јазик може би од економски причини, како не, во Македонија. Станува збор за политичко, станува збор за политичка одлука, не станува збор, значи, за економска приказна. И јас искам нема да видам никаква споредба со некој случај во Македонија. Не. Ова добро го познавам и ви тврдам, значи, јас искрено да бидам, значи, верував дека можеби тој е талас на таква една негативистичка политика кон Србите во окружувањето, дека и на нас ќе се одрази. Меѓутоа имавме сериозни разговори со владените партнери и на наша среќа успеавме сите недоразбирања да ги надминеме и да го подигнеме степенот на соработката и довербата меѓусебна на уште повисок ниво. Сега за најчувствителното регионално прашање ве молам во реченица две, навистина времево ни истече. Реагиравте и вие и со соопштение партиско за настаните во Северно Косово. Од една страна, председателот на Србија Тадич за време на посета на српските манастири пред неполни две недели, рече дека никогаш Србија нема да го признае Косово. Од друга страна, од Белград праќа порака, истиот тој председател на Србија Борис Тадич, косовските Срби да ги почитуваат приштинските институции. Значи, ова очигледно некаде сте погрешно прочитале. Председателот на Република Србија има многу сосема принципелен став. Има план од 4 точки за кој бара да се разговара кога станува збор за
Косово и Метохија. Инаку не станува збор за мешање во внатрешните работи на друга држава, не, проста причина што едно по едно за нас работи. Косово и Метохија, значи е Република Србија. Дали официјален Београд праќа порака на Србите на Косово да ги почитуваат приштинските институции? Не. Да? Апсолутно не. Апсолутно не. И уште една работа што е многу битна. Кога веќе зборувате за моите реакции, да ви кажам дека Косово и Метохија е државно и територијално прашање на Република Србија, меѓутоа Косово и Метохија е духовна вертикала на српскиот народ и Косово и Метохија е прашање кое ги засега сите Срби било каде да живеат на светот. Има ли, тоа е има ли шанса официјален Белград да ја признае независноста на Косово како реалност, за да може да се ослободи од баластот и поинтензивно да тргне во европските интеграции? Не. Или ќе ја дели судбината на Македонија со во динамиката на интеграција поради случајот со Атина? Значи, станува збор значи, за исклучително значи, договорена работа. Србија нема да ја признае независноста на Косово и Македонија под нито еден услов. Се додека не бидат исполнети барањата, барем она што е наведено во четирите точки на политиката на председателот на Република Србија Борис Тадич. Ја чека и Србија тешка борба. Ви благодарам. Сите не чека тешка борба. Она што треба сите да работиме, тоа е да го подигаме стандардот на живење на граѓаните секој ден и на тој начин да се приближуваме до Европската Унија до моментот кога сето тоа ќе стане техничко прашање. Ви благодарам што ме поканите да бидам гостин во вашата емисија. Пресинг утре во 18:20.